Рачно изработени цвеќиња, срца, честитки и други подароци делеа учениците од Основното училиште Малина Попиванова на жените кои случајно поминуваа. Активноста ја вршеа на три пункта во градот: пред Основното училиште Малина Попиванова, во градскиот парк и во трговскиот центар. Нашите ученици се потрудија со своите вредни рачиња да изработат безброј подароци кои што ќе бидат наменети за случајните жени минувачи. Идејата беше самоиницијативна, значи на учениците, тие се потрудија заедно со своите наставнички да направат многу подароци. Ќе ги видите и самите, значи имаме различни ружи, честитки и слично. Учениците не ги заборавија мајките кои празникот 8 март ќе го поминат со своите дечиња во детското одделение во Кочанската општа болница. Исто така имаме распоредено и група кои што ќе ги посетат мајките во детско одделение во здравниот дом во Кочани, така што ќе им посветиме внимание и на нив по повод 8 март. Приликата од името на училиштето да го честитам празникот на припадничките од понежниот пол. Делење подароци изработени од рацете на учениците, Основното училиште Малина Попиванова го спроведува веќе втора година по ред. Менаџерскиот тим на училиштето рече дека одбележувањето на празникот, како и почитување на жените на ваков начин, ќе прерасне во традиција.